Над 40 ученика од сите основни училишта од општината денеска беа дел од наставот велосипедски вештини кој се организира во соработка со училишниот спортски клуб Тркало и тимот на Екологик. Учесниците на натпреварот имаа за цел да го подобрат теоретското и практичното знаење на тема велосипедизам, како и неговото значење врз животната средина како најеколошко транспортно и рекреативно средство. Организираме настан Велородео 2017 во Кочани, во основното училиште Раде Кратовче, каде се собрани 10 основни училишта кои ќе се натпреваруваат меѓу себе. Како што можете да видите од теренот, имаме преку 15 различни вежби кои се изработени од страна на самиот тим на Екологик и од партнерите, со тоа што како партнери би сакал да ги издвојам основното училиште Раде Кратовче, кои помогнаа многу за целата организација, источниот плански регион и неколку локални компании од Кочани, со тоа што овој натпревар се случува на ниво на Брегалничкиот регион, при што право на учество има повеќе од стотина училишта. Настанот се одржа на игралиштето во основното училиште Раде Кратовче, каде учесниците со велосипед ги изведоа зададените вежби од типот баланс, безбедност, сообраќајни знаци и слично. Организаторите изјавија дека го даваат својот максимум за во иднина овој настан да ги опфати училиштата на регионално ниво.